Ова влада де фактички почна да работа, да работи од 29 октомври завршувањето на вториот круг на локалните избори. Дали тоа што за време на распишувањето на изборите до завршувањето на изборите, беа забранети согласно законот реализацијата на голем дел од аспектите кои што се поврзани за програмското работење на владата. Тоа го кажувам заради тоа што немаме намера да правиме реконструкции или рекомбинации во владата. Важно е да ги пополниме испразнетите места на луѓе кои што станаа градоначалници, но истовремено и на луѓе кои што станаа пратеници во овој период. Јас мислам дека во понеделник ќе можам да ги доставам до собранието на Република Македонија кандидатите за министер за здравство, кандидатот за министер без ресор за странски инвестиции, кандидатот за министер без ресор за имплементација на стратегијата за ромите и кандидатот за заменик министер за образование. Верувам дека во понеделник ќе бидеме комплетирани правно формално да го доставиме. Верувам и треба да знае јавноста дека сме подготвени и сега, очекувам навистина да бидат верифицирани прво мандатите на идните следните пратеници, за секако да се обезбеди парламентарното мнозинство, имајќи во предвид дека неколку пратеници се на службено патување. Јас би сакал прво парламентот да ги дознае имињата, а секако со тоа се соопштуват и за самата јавност, така да користам приликата и сабота и недела уште еднаш да подискутираме за кадровските решенија.